saluta la capa la capa se me de Francia proce dalla Spagna io vengo a te a capa da corna a corna a corna a te. Четирите светски познати тенори од Италија, Алесандро Косентино де Акриса, Федерико Сера, Джовани Марија Палмија и Уго Тарквини, под диригентската палка на Лоренцо Бицари, придружувани од Оркестарот на Македонската опера и балет, ќе го отворат 62-то издание на фестивалот Охридско лето на 12 јули во Античкиот театар во Охрид. На годинешното издание љубителите на уметноста ќе имат прилика да уживаат во 36 концерти, 9 театарски представи и 6 настани во дополнителната програма од 12 јули до 20 август. На фестивалските сцени ќе пречекаме над 1000 уметници од 25 земји, истакна директорката на фестивалот Охридско лето Наташа Попович. По грандиозното отварање, музичкиот дел на фестивалот ќе понуди богата програма со врвни и докажани уметници. Новата селекторка на музичката програма на Охридско лето Бисера Чадловска издвои неколку настани кои годинава ќе ја понудат на публиката прекрасно музичко доживување. Оваа година ќе настапи камерниот оркестар Profundis, кој е еден од поновите македонски состави за камерно музицирање и кој бележи неколку успешни концерти со виртуозни програми, би го издвоила настапот на Стефан Миленковиќ, уште од дете одлично познат на македонската публика. Врвен светски виолинист, кој нема потреба посебно да го представувам. Неговите настапи на фестивалот се речиси традиција и секогаш предизвикуваат еуфорија кај публиката. На роденденот на Охридско лето ќе имаме можност да го видиме фламенко балетот Луксурија, спектакл базиран на традиционални шпански фламенко танци, изјави селекторката Чадловска. Богатата драмска програма на годинешното Охридско лето ќе ја предводат њујоршката Ла Мама со копродукцијската Балкан Бордело, белградските Војна и мир и Вујко Вања, украинската Кротењето на опаката, како и 6 исклучителни домашни представи во изведба на Македонскиот народен театар, Драмскиот театар Скопје, Турски театар Скопје, Народен театар Битола и Народен театар Охрид. Со селектираната театарска програма настојуваме на актуелност во темите, на различни сценски форми, на промоција на нови модерни драми, на ново и современо читање на веќе познатите драмски книжевни дела, на представи кои ќе успеат да го погалат или да му удрат шлаканица на гледачот и во никој случај да не го оставаат рамнодушен, истакна селекторката на драмската програма на фестивалот Сања Арсовска.